Добар ден во Што има ново со Петрица Рачини и Жарко Трајановски. Темата подобар животен стандард на граѓаните е еден од стратешките приоритети на владата, но не и на медиумите. Ја нема оваа тема во медиумите. Зошто ја нема, Петри? Па по се изгледа има некои поважни теми или теми кои што се обидуваат политичките актери и други актери да ги наметнат. Она што го гледаме е дека по однос на ова прашање има придвижување во регионот. Во Босна и Херцеговина има најава за зголемување на минималната плата од почетокот на идната година, двојно речиси од 310 на 600 евра. Да, и кај нас има барања исто од синдикатот. Тоа е актуелно во медиумите, но не пробива. Еве имаше повторено барање на синдикатот за зголемување на минималната плата на 450 евра. Ова е старо барање кој што тие го повторуваат од 1 мај годинава, го повторија и во август, но не гледаме реакција на институциите. Да. И па зошто е тоа така? Зошто да речеме еве сега и во БИХ и во Црна Гора ќе има зголемување од 600 и 800 зависно од тоа дали е средно школа или факултет. Во ЕУ минималната плата се границата е 60% нели од Да, тоа со новата директива на ЕУ од 15 ноември треба минималната плата да биде 60% од просечната плата. Зошто ние каскаме на овој план иако ова прашање требаше да биде нели стратешки приоритет на владата? Па тоа треба да го кажат луѓето од владата, ние не гледаме некакви стратешки комуникации, ниту пак актуелни комуникации за одговарање на ова прашање, кое што е најважно за граѓаните, нивниот животен стандард. Така. Напротив, гледаме покачување на цените, пад на стандардот на граѓаните, а речиси никаква реакција на институциите да се адресира ова прашање. Се обидува дури и опозицијата да ја покрене оваа тема, укажува во јавноста дека нема во буџетот планирано средства за зголемување на минималната плата, ама ете и таа не пробива во медиумите. Зошто е тоа така? Па очигледно еве гледаме дека има други поактуелни теми, повторно се актуализира темата за можни предвремени парламентарни избори со локалните. Па има и некои инциденти, пукање на бомби што се случуваат по градот. Да. Па актуализирање на темата околу законот за употреба на јазиците. Се е очигледно побитно за политиката од земјата од реалните потреби на граѓаните и животниот стандард. Неделава е сериозна тема и загадувањето на воздухот, меѓутоа вчера беше и судењето нели на Палчо. Сите овие теми се актуелни, меѓутоа клучниот приоритет на владата не е актуелна тема во медиумите. Како да го објасниме тоа? Па очигледно владата бега од комуникација на оваа тема во медиумите, затоа што нема некакви решенија, ниту некакви конкретни предлози од нејзина страна кои што ќе го адресираат прашањето на подобрување на стандардот на граѓаните. Значи нема со што да се пофали практично, како да речеме владите во БИХ, каде што двојно се зголемува, како што укажа минималната плата. Има постојано во регионот, владите таму очигледно сваќаат дека ова прашање е најприоритетно за граѓаните, кои што не ги интересира толку многу тие прашања од високата политика или од работите кои што ги интересираат повеќе политичките елити и теми кои што се употребуваат очигледно за замајување на јавноста и за одвлекување на вниманието од нивните проблеми. Пак сега се збори за избори некои, не знам, наредната година не се збори за плати и за стандард. Па дури и новинарите е интересно, јас се чудам и тие постојано се жалат дека имаат ниски плати, а прашањето за минимална плата не успеваат да го пробијат во медиумите. Ја тоа што го гледам е дека на речиси секој настап на премиерот не сум слушнал некој од новинарите да го постави ова прашање во однос на покачување на минималната плата до премиерот, па да видиме што тој ќе одговори. Се поставуваат разни прашања од политичката агенда, меѓуетничките односи, за преговорите со ЕУ, со Бугарија и така натаму, но не гледаме дека ова прашање се поставува и се адресира соодветно и од страна на медиумите. Накусо, она што си го поставила владата како клучен стратешки приоритет, тоа не го комуницира и тоа не е воопшто тема во медиумите. За жал, а и медиумите не притискаат доволно за власта и институциите да ја одговорат на јавноста зошто секаде во регионот минималната плата се покачува, а кај нас не.